почеток, сами го кажавте, на првиот собир со новиот селектор, нови квалификации, очекувањата секогаш се големи. Треба да гледаме позитивно и напред, да не се вртиме позади. Не очекува утакмица со Летонија. Летонија е за мене, а како и за повеќето големиот дел од македонската фудбалска јавност, непознаница, така да треба да се фокусираме на својата игра, на што подобро, во што подобро светло да се покажеме пред селекторот, пред македонската јавност и да започнеме оваа година со победа. Секако, кога е во прашање и секогаш кога се поставува нов селектор, кај сите играчи нормално е да си има мотив за докажување и ќе се потрудиме сите во најдобро светло да се покажеме, ќе повторам, пред него, а и пред целата македонска јавност.